Крвава тепачка поради долг се случила на улицата Антон Панов во Штип. Инцидентот започнал по кратка вербална расправија, откако плочкарот со иницијали АХ отишол да си ги бара парите. Според полицискиот извештај, плочкарот бил нервозен и физички го нападнал 67-годишниот домакин со иницијали ГГ. Во заштитата, ГГ посегнал по нож, со кој го повредил плочкарот, по што и двајцата завршиле во клиничката болница во Штип, потврдуваат од полицијата. Во Штип на улица Антон Панов, лицето ГГ, 67 годишен, бил физички нападнат од АХ по претходна расправија околу финансиски долг, а потоа ГГ со остар предмет му нанел повреда на АХ. На двајцата им била укажана лекарска помош во клиничката болница Штип. Извршен бил увид на местото на настанот од увидна екипа од СВР Штип и се работи на целосно расчистување на случајот. Настанот во кој само среќа ги спасила двајцата актери од можеби ковен завршеток на случајот се одиграл на оваа улица и во една од куќите позади мене. Иако за него во улицата знаат сите, коментар од соседите за инцидентот нема. Други детали околу настанот кој можел да биде кобен и за двајцата учесници во тепачката нема, а полицијата веќе има покренато соодветни обвиненија.